По пауза од неколку недели, короната повторно донесе смрт во Штипската болница. Починаа двајца пациенти. Станува збор за лица од Делчево и Пробиштип на возраст од 71, односно 77 години, кои претходно биле со тешка клиничка слика. Во моментов, бројот на пациенти на инфективното одделение во Штип достигна 34. Хоспитализирани се 34 пациенти, од кои 24 се на кислородна поддршка. На дневен основ во амбулантата има по 60 прегледи. Бројот на прегледи и хоспитализирани од претходната недела е зголемен. Изјавија од Клиничката болница Штип. Од друга страна, зголемување на бројот на активни случаи на ковид-19 доправо се очекува, затоа што пикот кај нас сѐ уште не дошол, тврдат епидемиолозите. Кај нас пикот треба да се достигне крајот на јануари, почетокот на февруари. Потоа не чека период на ендемско битисување на вирусот. Вирусот ќе е на ниско ниво, но нема да пречи на нормалното живеење. Секогаш прогнозите се неблагодарни. Вели Драган Даниловски. Во меѓувреме, Комисијата за заразни болести не донесе нови мерки, но се разгледува можноста за скратување на периодот на изолација, додека почетокот на второто полугодие ќе зависи од бројот на новозаразени.